Големата шумска трка. Еднаш, во една светла и жива шума исполнета со шепотечки лисја и разиграни ветрови, беше најавен голем предизвик. Две многу различни суштества требаше да се натпреваруваат, мирната и стабилна желка и брзиот, фалбаџиски зајак. Веста за трката се прошири брзо и наскоро целата шума зуеше од возбуда. Зајакот, горд на својата брзина, сакаше да се фали. „Никој во оваа шума не може да ме претрча,“ се фали тој, мрдајќи ги долгите уши. Желката, која ретко зборуваше многу, едноставно се насмевна. Беше уморен од слушање на истото фалење секој ден. „Што велиш да го решиме тоа со трка?“ предложи тој нежно, со блескави очи. Зајакот се смееше, самоуверен и безгрижен. „Трка? Против тебе? Лесна победа,“ рече тој и веднаш прифати. Кога дојде денот на трката, шумските животни се собраа во голем круг на стартната линија. Птиците црцореа, верверичките брбореа, па дури и срамежливите елени ѕиркаа зад дрвјата. Мудриот буф, гордо седејќи на гранка, ги крена крилјата. „Ху-ху! Подготвени, тргни, тргни!“ Зајакот отплови како блесок светлина, оставајќи облак прашина зад себе. Желката, смирена како и секогаш, почна да оди со своето бавно, стабилно темпо. Зајакот, далеку напред, одлучи дека има време за забава. „Толку сум брз, можам малку да истражувам,“ си рече тој. „Прво, скокнав до чудна дупка во дрво за која одсекогаш се прашував.“ Потоа, светла пеперутка залета покрај него, привлекувајќи му го вниманието. „Ох! Само брза потера!“ се кикотеше зајакот додека скокаше по неа. Додека зајакот се расејуваше одново и одново, желката продолжуваше да се движи напред, чекор по чекор, стабилно како отчукувачки часовник. Не брзаше. Не се нишаше. Едноставно продолжуваше. По долго време, зајакот одеднаш се сети на нешто важно. „Трката!“ се присети тој. Тој се врати на патеката, сигурен дека сепак лесно ќе победи. Но, како што се приближуваше до целта, слушна навивање, гласно, радосно, возбудено навивање. И тогаш го виде тоа. Желката, смирена и насмеана, ја преминуваше целта. Шумата се распрсна во прослава. Зајакот се лизна до запирање со спуштени уши. „Претпоставувам да се биде брз не е сѐ,“ призна тој со срамежлива насмевка. Од тој ден, зајакот не беше толку фалбаџија. „Научив дека само брзината не е доволна, исто така ви треба фокус, трпение и решителност.“ Желката стана херој за шумските животни, тивок потсетник дека бавното и стабилното навистина ја добиваат трката. А што се однесува до зајакот и желката? Тие станаа добри пријатели, делејќи многу прошетки и авантури.